Пилотите кои во исклучително лоши услови минатата зима доставуваа помош до одсечените од светот села на Осоговските планини, вчера беа во посета на жителите од Небојани. Во присуство на градоначалникот Ратко Димитровски, мештаните и припадниците на воздухопловните сили на Македонија, кои се имаа видено само од воздух, сега имаа прилика да се запознаат и да се присетат на тоа зимско искуство. Има една убава прослава која води од зимоска, значи, наследство, кога доставувавме храна и помош за неприступачните терени. Така да, ова е еден вид на благодарност за средба со средба, да, со мештаните, што кога беше лошо време доставувавме помош. Па зимото беше, ја не можам да го препознам теренот сега, значи, она што беше тогаш и сега е сосема друга приказка, значи, тогаш беше, дента беше многу лошо, ниска облачност, мала видливост, снег многу имаше, меѓутоа успеавме да доставиме помош за населението во овој дел. Имаше доста проблеми во смисол на ориентација каде е точно местото за слетување. Бидејќи ако ние ја утнеме за 200 метри местото за слетување, исто ко да не сме ја донеле помошта, значи мора прецизно да се одработи таа работа. Градоначалникот Димитровски, искажувајќи им благодарност на пилотите, ја истакна нивната пресудна улога во вонредните зимски услови на Осоговските планини, кога населението се бореше да преживее и да го спаси добитокот. Средбата претставува продолжување на соработката. Се наоѓаме со луѓето кои што беа во периодот кога беше најтешко на овие луѓе тука, имено во длабоката зима, во најголемиот снег, кога овој терен беше непроводен, тие се одзваа на нашите пораки и дојдоа овде да донесат храна за стоката која што малкуте луѓе тука ја чуваат. Значи, се одзваа на нашиот повик и се тогаш, кога ни беше најтешко, и еве денеска ние ги поканивме да во една лежерна, смирена атмосфера го погледнат местото и од земја, бидејќи веројатно тие многу пати го имаат гледано и во сите годишни времиња од воздух. Сакам и оваа прилика да им се заблагодарам за тоа што го направија зимото и да имаме што е можно подобра соработка и поголема соработка со нив. Да се надеваме дека нема да има потреба, меѓутоа кога ќе има потреба, очекуваме дека повторно тие ќе се навратат за тоа што ги знаеме нивните души. Во разговорите меѓу небојанци и претставниците на воздухопловната единица на АРМ се зборуваше за значењето на помошта укажана во тие моменти, кога снежната вијулица која го отежнуваше пилотирањето со хеликоптерот и редица други доживувања во таа мисија.